На 15 юли во 11 часот во полициската станица во Штип, 65-годишен Штипјанец пријавил дека истиот ден, околу 10 часот, на улицата Сремски фронт во Штип, му пришле две непознати лица и истите, бидејќи не ги разбирале нашите банкноти, побарале од пријавителот да им даде парични средства евра за да ги однесат кај доктор заради лекување од наводно случајна сообраќајна незгода, пошто пријавителот им дал 1000 евра, а како гаранција дека ќе му ги вратат парите, му дале еден рачен часовник. Откако лицата не се вратиле, пријавителот увидел дека е измамен и доведен во заблуда. Од страна на полицијата се преземаат мерки за пронаоѓање и фаќање на сторителите. Секторот за внатрешни работи Штип апелира до граѓаните дека кога непознати лица од нив бараат парични средства под различни изговори и притоа како залог им се нудат различни златни предмети и други вредни предмети.